Гостиварецот Александар Михајловиќ го промовираше своето второ книжевно дело „Помалку измамени“. Се работи за стихозбирка која содржи 45 песни, создавани во последните две години, особено во пандемискиот период. Во книгата има љубовна и социјална поезија, стихови кои говорат за секојдневието, животни филозофии и други теми. Книгата содржи 45 песни. Тимот кој учествува во книгата е тотално локален, од Гостивар. Рецензент на книгата е новинарката и поетеса Љупка Антеска. Лектор е професорката Габриела Петровска, а уредувањето на корицата и припадна на младата дизајнерка Едона Селмани. Александар дебитираше на книжевната сцена во 2019 година со збирката поезија „Алтани и други“, а стихови пишува од средношколски денови. Вели дека не е лесно да се твори, затоа што тоа е процес кој бара целосна посветеност. И поезијата не е лесно да се напише, сепак за тоа треба одрекување, треба многу да бидеш начитан, многу да бидеш посветен на тоа. Талентот е сосема дискутабилна работа во тој контекст. Мислам дека поезијата за мене претставува глас на народот, затоа што секогаш се стремиме ние поетите да го потенцираме тоа што мислиме дека треба да се промени и самите да бидеме поттик и извор за промена во самото општество. На промоцијата во Гостивар за поезијата на Михајловиќ зборуваше поетот Љулзим Хазири. Тој, меѓу другото, подвлече дека стиховите откриваат автор кој што сериозно се занимава со пишувањето и дека од него може да се очекуваат уште нови квалитетни поетски дела. Александар Михајловиќ е роден во Гостивар 1971 година, работи како наставник. Добитник е на награди и признанија за поезија во земјава и странство, а негови песни се застапени во повеќе антологии и збирки. „Помалку измамени“ е издадена со поддршка на Министерството за култура. Книгата неделава ќе биде промовирана и во Скопје.